што имавме еден мал хендикеп со Велко Марковски кој се повреди на тие подготовки, но останатите сме здрави. Мислам дека е тоа најбитно за едно првенство, да останеме сите здрави и потоа да се надпреваруваме за она што сакаме да победуваме над преварите. Овој прв меч со Украина е почеток ново првенство. Еден релативно, ајде да кажем, и познат противник, сме играле со нив во минатото. Како што кажавте и самите, може да сме еден потенцијален фаворит, фаворит на хартија, но тоа е само на хартија. Треба да го покажеме тоа денеска на теренот. Украина е квалитетна репрезентација. Мислам дека со само до тоа они што се пласирале на ова првенство се сосема доволно збори дека се квалитетни. Мислам дека ние треба да прикажеме еден добар меч, оно што сме се договорили да го покажеме на теренот. Само до тоа тие што се големи, корпулентни, може би малце ќе успорат играта или се побавни, да кажеме, у таа транзиција. Но ние ги анализиравме, гледавме каква е нивната игра. Мислам дека тоа не треба да ни изненади, ние доволно го знаеме и тој факт дека се работи за таков тип на репрезентација. Сме мали фаворити, мислам дека искуството е на наша страна. Имаме доста поискусни играчи на овакви надпревари кои имаат, одиграме доста овакви надпревари, така да тоа е на наша предност. Мислам дека ако одиграме оно што се договоривме и максимално сконцентрирано, секогаш нели прв надпревар е, некој може би ќе влезе во грч, притисок, нормално е тоа. Меѓутоа, мислам дека сме доволно искусни и со една добра игра и сите оние планови и задачи кои се направени предходно, ако ги спроведеме на теренот вечер, мислам дека ќе дојдеме до тие први два бода. Би сакал да успееме да одиграме добро одворена цврста и со тоа да ни се отворат шанси да постигнеме лесни голови. Мислам дека имаме можност да трчаме против нив. Они се тешки, имаат високи бекови, така да мислам дека во тој дел на играта треба да искористиме.